Во ова видео се објаснети примерите и задачите од презентацијата механичко движење, пат и поместување. Што гледаме на првиот пример? Целта на овој пример е да разберете дека патот или делта S, што го поминува телото, е различен од поместувањето делта X. Патот или делта S всушност е целиот пат што го поминува телото, додека поместувањето или делта X е поместувањето на телото на X оската, што се случило после изминатиот пат на телото. Ако ја разгледаме оваа слика, што ќе забележиме? Значи, оваа точка P, која има координата X еднакво на 1, е почетната положба на телото. Тоа тело се движи во насока на X оската до координатата X еднакво на 4. Потоа се движи во спротивна насока до координатата X еднакво на минус 4, каде што со точката К всушност е прикажана неговата крајна положба. Наша задача е сега да го определиме патот што го поминало телото, значи оваа линија делта S со црвена боја и поместувањето кое е настанало помеѓу почетната и крајната положба. Значи, од цртежот видовме, нели, P е почетната положба или викаме телото на почетокот има координата X еднакво на 1. К е крајната положба на телото или координатата X еднакво на минус 4. Црвената линија ни го покажува патот. Значи, што ни кажува таа црвена линија видовме, сега да ја видиме пресметката. Викаме вкупниот пат што го поминува телото, делта S, е 3 метри плюс 8 метри, односно 11 метри. Од каде дојде овие бројки? Значи, се враќаме на сликата. Од координатата X еднакво на 1 до координатата X на еднакво на 4, што забележуваме? Имаме 1, 2, 3 метри. Потоа од четворката до минус четворката имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Или тоа може да го пресметате преку координатите прикажани на X оската. Кога ќе ги соберете, 3 плюс 8 добиваме 11 метри. Сега како го пресметуваме поместувањето или делта X? Наедноставно е да ги одземеме координатите. Значи, што ви пишува овде? Делта X еднакво на X2 минус X1. Каде што X1 ви е почетната положба на телото или неговата координата во точката P, X2 е крајната положба или неговата координата во точката K. Доколку ги замениме вредностите, ќе добиеме дека делта X еднакво на X2 минус X1 или минус 4 минус 1 еднакво на минус 5 метри. Сушност, ако размислиме, поместувањето на некој начин е растојание и овде гледаме дека тоа изнечусува 1, 2, 3, 4, 5 метри, но зошто добивме овде минус? Затоа што всушност се наоѓаме на некој начин во негативната насока на X оската. Или викаме од почетната положба која била во координатата X еднакво на 1, со поместување од минус 5, ние сме стигнале во координата минус 4. Да го разгледаме сега вториот пример. Што забележуваме овде? Исто овде. P е точката во која се наоѓа телото на почетокот или почетната положба, има координата X еднакво на минус 4. Потоа телото се движи по овој пат и стига во точката K или крајната положба која има координата X еднакво на 2. Исто сакаме да го пресметаме патот што го поминало телото и поместувањето. Значи, за патот забележуваме одма дека има поминато пат од 6 метри. Значи, од минус 4 до 0 може да ги сметаме како 4, од 0 до 2, 2, или се гледа дека се 1, 2, 3, 4, 5, 6 метри. Поместувањето, како и во претходниот пример, ќе го пресметаме како разлика на координатите.
Значи, почетната положба има координата -4, крајната има координата 2. Доколку ги одземеме x2 минус x7, значи имаме 2 минус минус 4, тоа е еднакво на 2 плюс 4 или 6 метри. Значи, во овој пример забележуваме дека и патот и поместувањето изнесуваат 6 метри. Значи, можно е да бидат исти, но може да бидат и различни како во претходниот пример. Што ви кажува тоа поместување од плюс 6 метри? Значи, ако на почетокот сте биле во позиција минус 4, плюс 6 ќе стигнете во позиција 2 на координатната оска. Значи, овде како заклучок, што може да кажеме? Дека поентата е да се свати дека делта S или патот е целиот пат што го поминало телото, додека делта X поместувањето е промена на положбата на телото, односно разлика во координатите. И како што веќе спомнавме, во овој пример, патот и поместувањето се еднакви, но во претходниот не беше така. Сега да ја разгледаме првата задача. Што ни е дадено во задачата? Текстот вика се движите 40 метри кон север, а потоа 30 метри кон под А вика југ, под Б запад. Во двата случаеви треба да го најдеме патот и поместувањето. Обично задачите по физика секогаш се решаваат со цртеж. Значи, она што ви е дадено во задачата, ќе треба да го нацртате, бидејќи после цртежот, односно сликата, ќе ви помогне да го најдете решението. Значи, да го следиме текстот. Вика се движите 40 метри кон север. Од географската карта, нели знаеме дека север го представуваме, нели, горе, долу е југ, лево е запад, десно е исток. И ќе ја користиме оваа символика за нашата задача. Значи, што е овде точката П? Точката П е почетната позиција. Значи, текстот вика се движите 40 метри кон север. Значи, ова е тоа движење кон север и десно е прикажано дека сме се движеле 40 метри кон север. Потоа вика се движите 30 метри кон југ. Значи, тоа е ова стрелкиче овде. Значи, стигнуваме во некоја положба К како крајна положба. Што забележуваме од цртежот? Дека патот што го поминало телото е 40 метри кон север плюс 30 метри кон југ, тоа е всушност 70 метри. Делта X всушност ни е промена на положбата. Значи, П било почетна положба, К било крајна положба. Како го пресметуваме ова делта X? Како ова 40 минус ова 30. Или тоа е дадено, значи запишано во задачата, пишуваме делта S е 40 метри плюс 30 метри или вкупно 70 метри, додека поместувањето е 40 минус 30 или 10 метри. Сега да го разгледаме примерот под Б. Таму беше напишано дека од почетната положба, која овде е представена со буквата П, се движиме, вика, кон север 40 метри. Значи, тоа е оваа линија. И стигаме до некоја положба тука. Потоа, вика, се движиме 30 метри кон запад. Значи, ако размислуваме за патот, сега тој повторно е ист. Зошто? Сме се движеле 40 метри кон север и 30 метри кон југ, значи патот што сме го поминале е 40 плюс 30, 70 метри. Значи, овде сега на сликата што е представено со црвената линија? Поместувањето. Значи, кажавме, поместувањето е како некое растојание помеѓу почетната и крајната положба. Сега ова, ако го разгледаме вака како слика, всушност е некој правоаголен триаголник. Сега да видиме нешто од математика што ни треба за правоаголен триаголник. Значи, предпоставувам веќе сте учеле, но еве да повториме. Кога имате правоаголен триаголник, викаме важи Питагоровата теорема. Што значи тоа? Ова е тој правоаголен триаголник. Ова овде со точката значи дека овој агол е прав или 90 степени и овие страни А и Б
ги нарекуваат катети, додека оваа С најголемата страна се вика хипотенуза. Сега што ни кажува Питагоровата теорема? Дека хипотенузата на квадрат е еднаква на А на квадрат плюс Б на квадрат. Или ако сакаме да ја пресметаме вредноста на хипотенузата, доколку ни се дадени страните А и Б, значи хипотенузата може да се пресмета со формулата С е еднакво на квадратен корен од А на квадрат плюс Б на квадрат. Сега се враќаме на нашиот цртеж. Значи што ни беше дадено нас дека телото се движи 40 метри кон север, потоа 30 метри кон запад, значи треба да го пресметаме ова делта R растојание. Според Питагорината теорема, што имаме? Дека делта R е квадратен корен од 40 на квадрат плюс 30 на квадрат, или тоа е квадратен корен од 1600 плюс 900, квадратен корен од 2500 или 50 метри. Значи сме пресметале дека поместувањето во овој случај е 50 метри. Сега, може би се прашувате зошто во овој пример поместувањето е обележано со делта R, а не со делта X како во претходните примери. Чисто во физиката, ако поместувањето е на X оска, се пишува делта X, а ако поместувањето не е во однос на X оската, пишуваме делта R. Значи тоа е исто, само различна буква е употребена. Сега да ја разгледаме втората задача. Вика, на сликата се прикажани две положби на автомобил кој се движи по кружен тек. Вика, колкав пат поминал автомобилот, движејќи се од положбата А до положбата Б и колкаво растојание. Значи исто треба и во оваа задача да го пресметаме патот и поместувањето за автомобил кој се движи по кружен тек. Значи што е представено на сликата? Оваа положба А е почетната положба на автомобилот. Значи тој, викаме, се движи по оваа црвена линија, значи по кружен тек, и стигнува до положбата Б. Значи ние сега треба да пресметаме колку изнесува овој пат, и ако забележувате, тука е представено поместувањето, значи се мисли од точката А до точката Б, значи тоа е оваа црвена линија што е обележена со делта R. Значи, ако автомобилот се движи по кружен пат, значи ова всушност представува кружница со некој радиус 15 метри кој ви е даден во задачата. Значи, тој радиус, нели, овде е исто R и овде е исто R. Сега, овде повторно треба да имаме некое познавање од математика за периметар на кружница. Значи, овде сега исто, значи е дадена сликата, малку, да речам, по-прецизно нацртана. Значи, тоа е ова со темно плаво што е обележено, значи тоа е патот по кој се движи автомобилот. И сега, ако ова ни е цела кружница, значи ако таа кружница, гледате, ја поделиме на 4 дела, што ќе забележиме? Дека должината на патот е всушност 3/4 од целата кружница. Нели, ова е првата четвртина, втората, третата. Значи, целиот пат што го поминува автомобилот е 3/4 од кружницата. Од математика знаеме дека, нели, периметар на кружница L е еднаков на 2 по R по π, каде што R е, нели, радиусот на кружницата, π е 3,14. Сега да го пресметаме патот. Значи, што пишуваме? S е еднакво на 3/4 по 2 по R по π. Сушност тоа е 3 по 2 по R по π, значи сите овие ги множиме горе и делиме со четворката. Сега исто од математика треба да знаете дека кога имате и горе множители и долу, дека може да ги скратите или во превод да ги поделите со исти број. Например, оваа двојка, ако ја поделите со 2, тука ќе остане единица или во превод е шкртната, додека четворката, ако ја поделите со 2, ќе ви остане двојче. Или после пишуваме, нели, 3 по R по π, бидејќи ова е, нели, единица, да не множиме со единица, поделено со 2.
И само си ги заменуваме вредностите за R и за π, нели беше дадено дека радиусот беше 15 метри, значи имаме 3 по 15, по 3 14, поделено со 2, изнесува 70,65 метри. Значи патот што го поминал автомобилот од А до Б изнесува 70,65 метри. Сега за да се пресмета поместувањето, значи повторно ќе го прецртаме тоа наше крупче, значи нели А беше почетната положба, Б крајната. Ова е радиусот на кругот, исто и ова. Значи ова поместување сега повторно забележувате дека овде имаме правоаголен триаголник и повторно ќе употребиме Питагорината теорема. Значи што ќе биде се овде делта R, ќе биде квадратен корен R на квадрат плюс R на квадрат, или математички, нели, кога ќе соберете R на квадрат плюс R на квадрат, тоа е 2R на квадрат. Или исто ова, кога го запишете посебно како корен од 2 по корен од R на квадрат. Значи овде, нели, квадратниот корен со степен од квадрат се кратат и добиваме R по корен 2. И на крајот само си заменуваме, значи нели R беше 15 помножено по корен 2 и добиваме 21,21 метар. Можевте и овде да замените, значи наместо вака да ја трансформираме формулата математички да стигнеме до R корен 2, можевме овде да си замениме 15 на квадрат плюс 15 на квадрат и да го пресметаме поместувањето. Сега да ја разгледаме задачата 3. Што вика оваа задача? Вика човекот на сликата се движи по праволиниска патека или стаза, менувајќи ја вика само насоката на движење. Колкав пат ќе помине човекот кога од положба А ќе отиде најпрво до положба Б, а потоа од Б до С и колкаво е поместувањето. Значи ова е слично со претходните примери. Значи, што имаме сега на сликата? А е почетната положба на човекот. Во почетната положба, координатата колку е? Х еднакво на 20. Потоа викаме, човекот се движел до точката Б, значи стигнал до некоја координата минус 30. И потоа од Б, значи се движел кон точката С. Значи, ако размислиме, почетна положба нели ни е А, крајна ни е С. И тоа ни е потребно за да го пресметаме поместувањето. Додека вкупниот пат, нели е целиот пат што го поминал. Значи ќе треба да пресметаме колку метри поминало од А до Б и колку од Б до С. Значи патот од А до Б според сликата, нели изнесува 50 метри, 10, 20, 30, 40, 50. Од Б до С имаме 70 метри или вкупно делта S изнесува 50 плюс 70, 120 метри. Значи вкупниот пат што ќе го помине човекот од А до Б па потоа до С е 120 метри. Колку ќе биде поместувањето? Ќе треба да ги одземеме координатите на крајната положба и почетната положба. Или викаме делта X е X2 минус X7, X7 е почетната положба или координатата е 20, X2 е крајната положба, координатата е 40, значи делта X е 40 минус 20 еднакво на 20 метри.